13 текстилни работнички позитивни на коронавирусот се досегашните резултати од масовниот скрининг на вработените во Штипска конфекција и работниците од уште неколку кои на работа оделе со иста автобус. Најголемиот дел се од Штип, но ги има и од Карбинци и Кочани. Позитивни на вирусот се и две деца од 1,5 и 3 години. За децата што имале симптоми и се тестирани по препорака на матичен лекар, се уште се утврдува како дошле во контакт со вирусот, а денес ке се тестираат и нивните родители. Новите случаи го потикнаа Центарот за јавно здравје да ги подсети граѓаните на заштитните мерки. Другарувањето на отворен простор мора и треба да има свои ограничувања. Задолжително треба да се избегнува групирање во групи поголеми од две лица. Носењето на заштитна маска е задолжително и на отворено кога не е возможно да се одржи потребната физичка дистанца од 1,5 до 2 метри. Одржувањето на хигиената на раците и личната хигиена е од клучно значење за заштита од овој вирус. Двоцифрениот број заразени со коронавирусот денес на состанок го свика и Обштинскиот кризен штаб. Продолжува дезинфекцијата на јавните површини и влезовите на објектите каде има најголема фреквенција. Ние сега практично ги очекуваме резултатите од тестирањата кои што се случија во предходните неколку дена од таа текстилна компанија, каде што и за очекување да имаме неколку позитивни случаеви. Навистина сме крајно внимателни и ги превземаме сите мерки и чекори. Иако автобусите со кои се превезуваат работниците беа посочени како најголема опасност за ширење на заразата, а пред два дена на пресконференција за тоа алармираше и министерот Филипче, до сегашните контроли не открија недостатоци. Активистите од Гласен текстилец најавија дека ќе бараат и воредни надзори од инспекторатите, затоа што тие веќе имаат фотографии со кои се потврдува дека не се почитуваат протоколите при превоз на работниците. На инфективното оделение во Штип се хоспитализирани 15 на пациенти со средна клиничка слика, а дали бројот ќе се зголеми, зависи од одлуката на инфектолозите, откако ќе завршат целосните прегледи на ново диагностицираните случаи.